Почитувани, заврши уште една училишна година, а Основното училиште Вера Јоцик во Гази Баба се наоѓа во многу лоша состојба. Како што може да се види, ово училиште е оставено на забот на времето. Учениците и наставниците се оставени да учат и работат во несоодветни услови, срамни за 21-от век. За мизерните услови да бидат уште поголеми, децата своите спортски активности наместо во физкултурната сала ги одржуваат во своите училници. Хаосот во образованието, што го создаде оваа криминална власт на Никола Груевски, е на штета на образовниот процес, на штета на учениците и родителите. Градоначалникот Трајковски, наместо да бара ТВ дуел со јавната обвинителка, нека дојде пред Основното училиште Веро Јоцик во населбата Хиподром на дуел со граѓаните и нека им соопшти и нека им објасни зошто ветувањето после два мандати сѐ уште не е исполнето. Затоа на Македонија ѝ се потребни демократски промени. Промени по кои што ќе се инвестира во подобри услови за учениците и во подобро интегрирано образование.